Закани уцени на европскиот пат кон Брисел. Македонија многу пати била уценувана и била принудена да прави отстапки за да почне преговори со Европската унија. Поддршката која би требало да ја добиеме од соседите била заменета со ревидирање на македонската историја, што е спротивно од основните принципи на Европската унија, но и на нашиот устав. Истакна македонската председателка Силјановска Давкова на панелот во рамки на Парискиот мировен форум. We have many times been faced to violation of principles by some members of EU. Why? Because they are threatening us with veto if you do not change the constitution, if you do not do this, you will not become a member of EU. And my proposal or my recommendation is always, let's try to be a little bit Scandinavians. Because Sweden, Norway and Finland were so supportive for Baltic states. And so I'm really surprised. I expected to be understood by the neighbors and to be supported by the neighbors. But it doesn't happen. Според Силјановска Давкова, Европската унија треба да ги потсети членките на копенхагенските критериуми, бидејќи тие се потребни: владење на правото, независно судство, либерална демократија. Почетокот на Парискиот мировен форум го означи средбата на македонската председателка со нејзиниот француски колега Емануел Макрон. Под фотографиите што ги објави, каде Макрон ја бакнува раката на председателката, но и фотографии со првата дама на Франција, таа напиша дека во пријатна атмосфера се воделе разговори насочени кон зајакнување на глобалниот мир на вечерата во чест на високите гости на Парискиот мировен форум. Тамара Дичевска, Сител телевизија.